Каква беше гледката од Неолитската обсерваторија Кокино, колку беше поразлична од Скопје? Зборувам со Ѓоре Ценев, раководител на планетариумот при МКЦ. Господине Ценев, колку за вас астрономите е предизвик да се наблюдува еден ваков феномен и зошто го наблюдувавте токму од Кокино? Гледано астрономски, појавата на затемнувањето на Сонцето или затемнувањето на месечината не е некоја посебна работа, затоа што тоа е многу долго познато и добро проучено, и астрономите имаат календари, например, за 6000 години, како било пред тоа и како ќе биде потоа, например, од денешен гледна точка. Нас предизвик ни беше да тоа го следиме и снимаме од Мегалитската обсерваторија Кокино, затоа што не имаме докази, а по тоа и Мегалитската обсерваторија во меѓународни рамки е позната дека на неа пред 4000 години се следеле токму циклусите на затемнување на Сонцето и на месечината, на двете тела. Значи, астрономите знаат дека циклусите на затемнување на Сонцето и месечината се повторуваат за 18 години и 11 дена. Тој е познатиот Саров циклус. Тука има 70 затемнувања, од кои 41 е на Сонцето, а 29 на месечината. Но, гледано од исто место, значи, например, на Мегалитската обсерваторија, каде што има посебно место за наблюдување на циклусите на затемнување, во исто време, по ист распоред, циклусите ќе се повторат на секој 3 вакви големи циклуси, тоа значи на секој 54 години 34 дена. Имаме 4 маркери кои со исклучителна прецизност, гледано на тоа место, се поставени за овие големи циклуси. Тоа значи дека во текот на 250 години таму луѓето од тоа време многу внимателно го следеле движењето на Сонцето и месечината, но и процесите на затемнување. Затоа што во тоа време Сонцето и месечината се божества и борбата на затемнувањето со светлото сушност значи борбата на лошото и злото, злото и доброто. И кога ќе повторно Сонцето ќе врати сеја, тоа е гаранција дека животот ќе продолжи. Така, верете, инаку од прилогот можевме да слушнеме дека астрономот Митровиќ апелираше да не се гледа оваа појава директно со очи, туку единствено преку телескоп или пак слични други направи. Кажете ми зошто е тоа така, какви штети може да има и дали постои можеби некој случај кај нас на човек со можеби оштетен вид токму поради затемнувањето на Сонцето? Значи, затемнувањето на Сонцето секогаш е проследено со мерки за заштита на очите. Никако не сме Сонцето да се наблюдува директно со очите, а особено не со било какви инструменти кои фокусираат. Самото око функционира на принцип на леќа. Ја фокусира светлината во една точка и самите знаете кога ќе фокусирате сончева светлина во некоја точка, добивате висока температура и многу брзо може да биде оштетено окото. Јас лично сум бил сведок на оштетување на очи на луѓето, например 99 година кој имаше доста големо затемнување над Македонија. Така да треба многу внимателно да се следи затемнување на Сонцето. Најчесто тоа се прави преку проекција. Благодарам многу на гостувањето. Инаку, да, денеска можевме да бидеме сведоци на затемнување на Сонцето, додека пак на есен, во септември, можеме да очекуваме и затемнување на месечината.